Онлайн петиција се подпишува во Кочани од вчера по иницијатива на Сдруженијето Грин и на граѓани, кои сметаат дека цената на водата за пиење во Кочани е превисока, а истовремено и најскапа во државата. И до сега, во рок 24 часа, имаме подпишено околу 500 домакинства. Петицијата е наменета за сите домакинства во град Кочани, поради високите цени на водата, заедно со нејзините пропратни трошоци. Бидејќи моменталната тарифа на водата 39,92 денари од метар кубен, заедно со прочистување на отпадната вода, сметот од стамената површина, одржување на гробно место и ред други пропратни трошоци, се тоа придонесува за една голема, односно висока цена на водата во овој град. Што конкретно се бара од јавното предпријатие Водовод Кочани? Веќе подолго време кон нашата организација граѓаните имаат доставувано барања, молби и прашања во однос цената на водата, а голем дел од нив најавуваат и колективна тужба кон Водовод. Како сдружение бараме намалување на цената на водата од 25 до 30%, со што ние би се приближиле до останатите градови во нашата република. Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев е запознат со граѓанската иницијатива, а неговиот став е следниот. Проблемите со кои се соочува јавното предпријатие, а се со цел да се испорача квалитетна и количински доволна количина на вода, секако дека има огромни трошоци. Според регулаторното тело, за да може предпријатието да биде во можност да го одржува овој систем и водоснабдувањето, ја одреди оваа цена, с која што е потврдена од страна на Советот на Општина Кочани. Дали ова образложение ќе биде доволно за да е сопре иницијативата е неизвестно, но намерата на граѓаните и Сдруженијето Грин да ја намалат цената на водата веројатно е одлучна. Дали исто колку она со воздухот и пепермил ќе покаже времето, но граѓаните и Грин во тој случај покажа и одлучност и сила. Дали повторно ќе ја применат, ќе се види.